Богатото културно-историско наследство со кое изобилува Македонија е доказ за историјата на оваа земја. Бројните цркви и манастири, бројните археолошки локалитети се доказ за ова. Покрај културно-историските споменици, Република Македонија изобилува и со природна убавина. На тлото на ова мало парче земја, природата создава и ќе создава, но за таа да биде уште пораскошна и човекот замешал прсти. Праисториските сведоштва говорат дека човековото битие за да опстане на планетата Земја сам со свој раце создавал услови за поедноставен живот. Со помош на природата создал услови за денеска ние, нашите прабаби и прадедовци, нашите родители да живеат во многу поедноставно општество. Најпогоден природен елемент конкретно за создавање електрична енергија е водата. Токму ова е и причината поради која е изградено Тиквешкото езеро. Вештачко, а со природна убавина. На просторот каде сега се наоѓа, во минатото постоело село Полошко, кое со изградбата на акумулацијата било потопено. Во 1968 година, со преградување на канојот на Црна река, изградена е брана во висина од 104 метри. На 12 километри од Кавадрци создадено е вештачкото езеро Тиквешко. Инаку не големо вештачко езеро во Република Македонија. Водите од него се користат за наводнување и производство на електрична енергија. Тиквешијата во климатски поглед представува подрачје во кое се мешаат медитеранската, континенталната и планинската клима. Влијанието е медитеранската клима која продира од Егејското море по должината на реката Вардар, значително влијае на зголемувањето на средната годишна температура, но со изградбата на акумулацијата видно се изменети климатските услови. Во последниве десетина години есенско-зимскиот период е доста богат со врнежи, што пак допринесува за снижување на просечните температури во овој регион. Летниот период се карактеризира со нешто пониски температури, така што сега има поблаги зими и посвежи летни периоди. Иако постојат официјални податоци дека планинските масиви кои го градуваат Тиквешкото езеро се слабо пошумени, со исклучок на Мариовскиот дел и масивот Чатино, кои ја чинат десната обала од горниот дел на езерото, сепак она што нашата камера успеа да забележи се прекрасните зелени пространства кои се простираат над Вештачкото езеро.
Она што нас не остави воодушевени е ендемичниот вид дрво, гол човек. Единствено зимзелено дрво што 2 пати годишно ја менува својата црвенкава и лушпеста кора. Ендемичноста во дрвото, покрај тоа што е единствено зимзелено дрво што 2 пати годишно ја менува својата кора, е тоа што кога ќе го допреш дрвото, имаш чувство дека допираш нежна човечка кожа. Од античкиот период, на овој простор се откриени повеќе локалитети, како на пример римските гробишта кај село Клиново и населбата Црквиште. Од средновековните попознати се населбата Тиквеш, пештерските цркви Свети Лазар и Свети Марко. Понекогаш патот да стигнеш до црквите и манастирите во Македонија е тежок. До некои манастири потребно е да пешачите, до некои можете да стигнете со теренско возило, а има и такви манастири до кои се стигнува исклучително по воден пат. На левиот брег на Тиквешкото езеро се наоѓа манастирот Свети Ѓорги, кој што представува бисер на македонската средновековна уметност, воедно еден од незначените културно-историски споменици во Македонија. За да се стигне до овој манастир, потребно е да пловите 12 километри со чамец. Инаку, прекрасниот пеизаж со кој што изобилува Тиквешкото езеро не воодушевува. Местово изобилува со духовен мир и спокојство. Манастирската црква е посветена на Свети великомаченик Ѓорги, која е изградена во 1340 година, а во периодот од 1342 до 1345 година истата е фреско живописана. Црквата е изградена во форма на еднокорабна градба. Поделена е на 3 травеи со купола врз осмостран тамбур и 3страна апсида од надворешната страна. Внатрешноста пак на црквата е во целост фреско живописана. Зографите се непознати, но по стилот се претпоставува дека се зографи кои што потекнуваат од старата византиска цариградска школа. Фреско живописот датира исто така од 14 век. Сите поважни предмети кои имаат значење при реставрацијата се префрлени во Народниот музеј во Скопје. Инаку во црквата стоел полиелај или народски кажано црковен лустер кој што бил изработен во дрво и кој воедно е најстарата резба во Македонија, а датира од 1492 година. Исто така изработен во длабока резба бил големиот иконостасен крст со распетие од 1584 година, а тука можеме да ги споменеме и престолните икони на Света Богородица од 1694 година и на Исус Христос Спасител со апостолите кои датираат од почетокот на 16 век и се разбира царските двери кои датираат од крајот на 16 век. Вредна е да се спомене и житејската икона на Свети Ѓорги, која датира од 1630 година. На влезот во манастирскиот комплекс ве пречекува кампанарија, која датира од 1930 година.
но се претпоставува дека истата е изградена подоцна и дека тоа не е незината вистинска местоположба. Според написите кои се зачувани, манастирот бил обновуван со поголеми зафати во 1609 година и 1881 година, а монаси во него немало се до 1900 година. Денес во манастирот живее единствената монахиња, сестра Магдалена, која се грижи самата за манастирот заедно со помошта која ја дава Повардарската епархија и владиката Агат Ангел. За автентичноста и значењето на фреските ни раскажа сестра Магдалена, која 7 години живее во конаците на манастирот. Во сите манастири и цркви на западната страна секогаш се наоѓа успението на Мајката Божја, па така и во овој манастир. Голем дел од зидниот простор е посветен на оваа фреска. Успението на Пресвета Богородица, Мајка Божја, е автентична и единствена, која што е застапена само во манастирот Свети Ѓорѓи. На фреската прикажано е Успението на Богородица. Околу нејзе представени се свештениците од тој период. На телото на Богородица, во вид на облаци, носени од ангели, прикажани се апостолите кои го проповедале Евангелието на секаде во светот. На врвот од фреската е представено воскресението на Богородица, која во своето тело е вознесена на небесата и ангели кои ги отвораат вратите на Царството небеско и ја пречекуваат Мајката Божја. На истата фреска представен е и неверниот војник Автони, кој, неверувајќи дека тоа е телото на Богородица, сакал да го преврти одорот. Но бил спречен од ангел Господ, кој му ги пресекол рацете на неверниот војник. Неговите раце по молбите на Пресвета Богородица биле повторно исцелени. Специфичноста на оваа фреска е токму Христос, кој на сите други фрески и икони е насликан во исправена положба. Единствено во оваа фреска умилно се допира до својата мајка, а во своите раце држи бебе, кој е символ на безгрешната душа на Богородица. Во Полошкиот манастир насликана е автентична фреска од последните часови на Исус Христос на земјата, пред распнувањето и распнувањето Христово. Во првиот дел прикажан е Пилат како ги миел своите раци и велел: "Јас сум невин за крвта на овој праведник." Во вториот циклус од оваа фреска е представено исмејувањето и плукањето на Христос од страна на војниците. Со врзани раце, носен кон местото на распнување. Во позадина насликан е Киринеецот, кој го носи крстот на кој бил распнат Христос. Тој бил прикован на крст, но символично преку скала е прикажано неговото доброволно распнување. Во манастирот прикажани се и фрески каде Јуда ги фрла сребрениците кои ги добил за предавството Христово и каде со зборовите "предадов невина крв" се покајува за стореното. Во безизлезна состојба и во очајание на фреската прикажано е неговото бесење. Овие фрески се единствени на Балканот каде бил представен предавникот Јуда. Во еден дел од зидот представена е фреска со востановувањето на светата тајна причеста, кога лебот постанува телото Христово и од друга страна, кога виното станува крв Христова. Во апсидата на манастирот представена е Богородица наречена Ширшаја небес или поширока од небесата. Од едната страна е насликана фреска на светиот архангел Гаврил, а од другата страна насликана е фреска на Пресвета Богородица. Целата таа композиција го представува светото благовештение. Во продолжение представени се фрески од Тајната вечера, од предавството Јудино, Петровото откажување од Бога и неговото покаяние. Најниската зона се фрески на светите маченици, преподобните отци и мајки. На иконостасот
Единствени оригинални икони се иконите на Богородица од Агитрија од 1649 година. Господ Седржител со апостолите од првата половина на 16 век. Во празниот простор треба да биде сместена иконата на царските двери. Треба да има две зони на икони. Првата зона се икони од 12 апостоли, втората зона се икони од поголеми богородични и поголеми Христови празници за највисоко горе, да биде поставен најпознатиот Полошки крст. Според записите кои што се зачувани во манастирот, стои податок дека од манастирската библиотека 20 товари книги се изнесени кои за него значат богатство. Постои само еден триптих кој е пронајден во Софија. Во триптихот кој бил пронајден има запис во кој пишува за монаштвото во манастирот. Изграден во 14 век, Полошкиот манастир го добива своето име токму од селото Полошко, кое што се наоѓало на тлото на вештачкото езеро Тиквешко. Инаку, во манастирот може да се забележат неколку икони кои што се доста автентични и кои што говорат за историјата на овој манастир. Најголем број верници има на Ѓурѓовден, патрониот празник на манастирот, и при празнувањето на Успението на Богородица, кога се одржува богослужба. Манастирскиот комплекс постепено се возобновува и се очекува во годините кои што следат да прерасне во духовен центар од кој посетителите со воодушевување ќе прераскажуваат за него. Со информации повеќе и побогати во своето знаење за македонското историско богатство, кое го поседуваме, го напуштивме Тиквешкото езеро и манастирот Свети Ѓорѓи, или по меѓународот познат како Полошки манастир. Она за кој се уште не знаеме можеби се наоѓа многу блиско до нас, некогаш се потребни само неколку чекори да стигнеме до него, но некогаш потребно и да пловиме неколку километри за да стигнеме до она за кое само имаме прочитано во учебниците по историја, географија или некои други книги и енциклопедии.